Од петок, низ цевките на регионалниот водовод, од кој со вода се снабдуваат граѓаните на населените места Ангелци, Едрениково, Градашорци, Василево и објектите во индустриската зона, ќе потече чиста, здрава и филтрирана вода за пиење. Општина Василево, во соработка со јавното комунално претпријатие Турија, изврши ремонт и чистење на филтер станицата Ташлибаир, односно изврши замена на постоечките филтри и истовремено беше извршено полнење со активен јаглен со кој ќе се филтрира водата. Во меѓувреме беа исчистени и резервоарите од сите наталожени елементи и за крај, како финале, беше извршено перење на целата водоводна линија. Од овој систем со вода се снабдуваат 1309 домаќинства и 76 правни лица. Морам да напоменам дека претходната локална власт оваа активност требало да ја изврши уште во 2010 година, до кога филтрите имале капацитет да ја прочистуваат водата. Но и покрај сите контроли и незадоволителни резултати од испитувањата на водата од страна на Центарот за јавно здравје Струмица, нашите претходници не превзеле ништо и овозможиле на граѓаните да имаат нечиста и нездрава вода за пиење. Јавното комунално претпријатие Турија во наредните денови ќе ја спроведе истата активност и на филтер станицата во село Добрашинци и со тоа граѓаните на Добрашинци, Нова Маала и Чанаклија ќе имаат здрава и чиста вода за пиење. Целокупната инвестиција на оваа активност за двете филтер станици изнесува околу 700.000 денари и ова е спроведено најдомаќински, максимално квалитетно и со минимален буџет. Во наредниот период ќе се трудиме да обезбедиме повеќе средства за реализација на двата проекти кои што ги имаме, и тоа комплетна реконструкција на оваа филтер станица Ташлибаир и изградба на нова филтер станица во населеното место Добрашинци, се со цел да изнајдеме трајно решение за да им овозможиме на граѓаните да имаат квалитетна, здрава и чиста вода за пиење.